Mirëdita shikues të nderuar. Vijoin minutat për emisionin e politikës së jashtme Bota e Re. Këtë herë jeni me mua Ivan Blazhevskin. Në këto 15 minuta qëndroni me ne që të shihni se në çfarë rrethana kontroverse në Moskë humbi jetën drejtori I kompanisë franceze të naftës Total. A ka kjo ndonjë lidhje me krizën mes Rusisë dhe Perëndimit? Shteti Gjergjis nuk heq dorë nga marrëdhëniet e afërta me NATO-n. Do të ndërtoj qendër trajnimi. Për fund, do të shkojmë në Azi, gjegjësisht në Himalaje. Në një stuhi bore, jetën e humbën disa alpinistë. Qëndroni me ne, fillojmë me njëherë. Në rrethana kontroverse, në Moskë humbi jetën drejtori I kompanisë franceze të naftës Total. Sipas versionit zyrtar, avioni I tij gjatë ngritjes ka goditur makinën për pastrimin e borës. Drejtori I Totalit nuk I mbështeti sanksionet e Perëndimit ndaj Rusisë dhe angazhohej për marrëdhënie të ngushta ekonomike me Moskën. По смртта на првиот човек на најголемата француска нафтена компанија Total, Christophe де Маржери, во седиштето на компанијата во парискиот кварт Дефанс се одржа кризен состанок. Тој загина во Москва откако неговиот авион при полетувањето удрил во возило за чистење снег, со кое наводно управувал пијан возач. Представник на компанијата Total најави дека наскоро ќе се одржи состанок на управниот одбор на кој ќе биде разгледано кој ќе го наследи загинатиот директор. По сообщението на веста за смртта на Маржери, нему му беше оддадена почит од сите страни. Председателот на Франција, Франсуа Оланд, го поздрави, како што рече, талентот на Christophe де Маржери, која бранел совршеността на Total, компанија која ја подигнал во редот на најголемите светски предпријатија, се вели во сообщението за печат објавено од Елисејската палата. Christophe де Маржери и го посветил својот живот на француската индустрија и на развојот на групата Total. Тој имаше големи амбиции за Total, напиша во пораката Оланд, кој при тоа им изрази сочувство на сопругата и трите деца на Маржери. Шок од неочекуваната смрт на еден од најмоќните луѓе во светската нафтена индустрија почувствуваа и вработените во компанијата. Многу е чудно. Утринава примив SMS порака од мојот шеф во која ми напиша дека Christophe де Маржери загинал. Многу е потресно бидејќи го видовме пред неколку недели. Лично дојде за да ни честита за еден проект. Ова е навистина шок. Како вработена тука мислам дека беше добар човек. Прашање е што се случува понатаму. Ова е време кога цената на нафтата се намалува и се кратат многу трошоци. Се надевам дека менаџерите ќе најдат некој кој ќе не води во овие тешки времења. Франција испрати тројца представници на истражните органи кои ќе бидат вклучени во истрагата што се води во Москва, но истовремено е отворена истрага и во Франција. Christophe де Маржери беше ко-председател на француско-руската трговска и индустријска комора. Тој отворено му ја изразил загриженоста на Франсуа Оланд поради тврдата линија на Франција кон Москва во украинската криза, што ги компромитираше односите и приходите на Total во Русија. Покојниот Маржери сметаше дека Франција не треба да воведува санкции кон Русија, туку да работи со неа. Тој ја претвори Русија во приоритет во стратегијата за развој на Total, и планираше да ја претвори во главна зона за производство на нафта до 2020 година. Тензиите меѓу Москва и Европа не го запреа неговиот ентузијазам, присутен на економските форуми, како последниот во Москва, кога Christophe де Маржери подпиша договор со руската компанија Лукойл за ново испитување на нафта од шкрилци во Сибир. Таквиот договор може да го претвори Западен Сибир во ново Елдорадо за руското црно злато, чии резерви се проценети на 3,5 милиарди барели. Во моментов, во Русија, најголемото градилиште на Total е огромната фабрика за природен газ на Арктикот, каде работи со другата голема руска компанија, Новатек. Незината експлоатација ќе започне во 2017 година со 5 милиони тони, за во 2019 да достигне над 16 милиони тони. Total поседува 20% во конзорциумот со пристап до 20% од производството. Тоа е инвестиција од околу 20 милиарди евра за развој на експлоатацијата, тешка 5 милиарди барели.
Истрагата ќе треба да потврди дали евентуално смртта на влијателниот директор е и резултат на можен атентат. На штети на Георгис, планификохет, тендертохет, тендер тренними и НАТОС. Кюштет, доширон тбхет антаре алианцас, порндай касай, регон, вчини и футишем, Русия. Куштети на Георгисот. Аз куш нук мун та диридьой политикан тон таяштам. Грузија нема да дозволи никаков притисок од Русија да го спречи стационирањето на тренинг центарот на НАТО на нејзина територија. Информацијата ја објави министерот за одбрана на оваа поранешна Советска република Иракли Аласанија. Грузија е дел од Јужен Кавказ. Територија населена со околу 4,5 милиони жители, низ која минува цевковод, преку кој Каспискиот газ и нафтата се транспортираат кон Европа. На Грузија и треба стабилност за да може да ја развива својата економија. Но ние нема да се поклониме пред Русија и никогаш нема да прифатиме диктат од Москва. Многу е поприфатливо да имаме дел од инфраструктурата на НАТО или да бидеме дел од Европската Унија. Министерот додаде дека Грузија, која што во јуни потпиша договор за асоциација со Европската Унија, вложува големи напори за да стане дел од Северноатлантската алијанса. Фактот што оваа година неговата земја не влезе во така наречениот акцијски план за членство, со кој земјите кандидатки добиваат помош и логистика за побрзо воспоставување на стандардите за членство, воопшто не ги обесхрабри властите во Грузија. За администрацијата во Тбилиси, позитивен исчекор е најавеното стационирање на камповите за тренирање на алијансата. One of the major decisions that was made, and I feel it is a transformational change. Еден од поважните чекори е можноста за зближување меѓу НАТО и Грузија преку стационирањето на НАТО структури на територијата на нашата држава. Тренинг центарот се планира да биде заеднички управуван од страна на НАТО и од Грузија. Дефинитивно тоа ќе значи една сериозна заштита за нас што порано ја немавме. Од грузиското министерство за одбрана додаваат дека нивната војска ќе добие и дополнителна помош од алијансата, која ќе се состои од испраќање на постари офицери кои ќе соработуваат со старешините на грузиската армија. Трошоците за изградба на двата центра ќе бидат на сметка на алијансата, додека од истата каса ќе се покриваат и трошоците за тековното функционирање на двата воени објекта. Инаку Грузија со внимание ги следи и настаните во источна Украина, каде проруските сепаратисти се кренаа против силите на украинската влада. Во 2008 година војната меѓу Москва и Тбилиси се водеше за отцепување на грузиските региони Јужна Осетија и Абхазија, кои денеска се под руска контрола. Министерот Аласанија го коментираше и нацрт договорот за сојузништво меѓу Русија и Абхазија. Мисламот и тоа е план на Руската Федерација да испрати порака до Грузија, со која сака да покаже дека тие отпочнале процес на присоединување со други држави. Пораката би била дека ние треба да размислиме два пати пред да одлучиме дали ќе продолжиме да се движиме кон Европската Унија и НАТО. Ние тоа ќе го дискутираме со политичкиот врв, но сигурен сум дека грузиците ќе го направат вистинскиот избор. Грузија воспостави силни политички релации со Соединетите Американски држави непосредно по прогласувањето на независност од поранешниот Советски сојуз во 1991 година. Раководството во Тбилиси веќе неколку пати покажа дека има наклонетост кон НАТО, испраќајќи свои војници да се борат заедно со трупите на алијансата во Афганистан. Рет 20 алпинист хумбан јетен на ње стухи боре на малет Хималаје на Непал. Визитат туристикен на алпинизм јан њандер буримет кресоре пар профит на ктавент. Чендрони мене, та ндјекиме де ката материјал. Зиртарët e turizmit të Nepalit deklaruan se janë të hapur për biznes, pavarësisht një stuhije shkatëruese në Himalaje që në mes të tetorit mori jetën e 40 alpinistëve.
Rreth 600 njerëz janë shpëtuar nga maja Annapurna, që është edhe maja e 10 më e lartë në botë pasi u godit nga dëbora dhe urtëheqje të shkaktuara nga një ciklon që përfshiu Indin fqinje. Christophe Pandey, nënkryetari i Asociacionit të Agjencive Turistike të Nepalit, tha se pavarësisht stuhisë në Himalaje, turizmi në Nepal nuk është dëmtuar shumë, pasi që interesimi i turistëve vazhdon të jetë i madh. Snow can be there or glacier is there, mountain is there. Mali është atje, borë dhe akull mund të ketë akoma. Kjo është aventurë, kjo është një sfidë, të gjithë e dinin këtë. Pra, unë nuk mendoj se turistët do të ndalen ose do të thonë, okej, edhe unë nuk do të shkoj më. Zyrtarët nepalez thanë se disa urtëheqje të vogla kishin penguar kërkimin për gjetjen e ndihmësve të turistëve dhe udhërrëfyesve të cilët akoma rezultojnë të zhdukur. Pandey, ekipi i të cilit ka shpëtuar 250 njerëz, deklaron se operacioni i kërkimit është vështirësuar. First of all, we have to clear up this rescue in few days. Para së gjithash ne duhet të shpëtojmë njerëzit e ngujuar sa më shpejt e të mundur. Ju e dini se ky operacion i shpëtimit nuk duhet të zgjas me jap ose me muaj. Turistët të cilët humbën jetën në Himalaje janë nga vende të ndryshme të botës, nga Kanadaja, India, Izraeli, Japonia, Nepali, Polonia dhe Slovakia. Të mbjetuarit thanë se shumë njerëz u zhdukën duke u përpjekur të ngjiten në lartësinë e majës Annapurna rreth 240 kilometra. Kërkimi për të mbjetuar vazhdon në shpatet të Himalajeve. People are still attracted to trekking in Nepal even like accidents like this can happen anywhere and anytime. It's very unfortunate, but I don't think it will affect the trekking much. Ministri i Turizmit Dipak Amatja tha se ai ishte i vendosur për të rigjalluar turizmin në Nepal dhe për të siguruar se turistët nuk do të përballen sërish me një tragjedi të ngjashme. Ministria është duke punuar në një plan për të ndërtuar më shumë se 200 strehimore në të gjitha rrugët turistike në Nepal për të siguruar çdo turist të gjenë një streh brenda një distance prej 3 kilometra. Elizabeth Hawley, eksperte e njohur e Himalajeve, thot se nuk pret asnjë ndryshim, pjesërisht për shkak se shumë njerëz nuk do të kishin ndjekur lajmin për tragjedinë. Mendoj se të gjithë dinë për këtë tragjedi, por kjo nuk ndryshon asgjë. Ata do të shkojnë dhe të bëjnë atë që duan. Turizmi në Nepal është një tërheqje e madhe për njerëzit jashtë Nepalit. Nepali ka mbi 1300 male të larta dhe lejon ngjitje në vetëm 414 prej tyre, duke përfshirë edhe malin Everest. Nga 14 majat më të larta malore në botë, Nepali ka 8. Kjo ishte e tërët që kemi përgatitur për këtë emision, që jemi përsëri pas 7 ditëve. Deri atëherë, miru pafshim.